Изградбата на нов кружен тек во централниот дел на Струмица стана главна тема меѓу струмичани. Видеото што го снимиле со дрон на оваа локација покажува изместување од централниот дел на раскрсницата, што разбуди сумнеш дека станува збор за грешка на изведувачите. Овој кружен тек е барање на жителите на градот, бидејќи двете улици се фреквентни и често се создава гужва. Кружниот тек што се гради на улицата Ленинова со 24 октомври треба да овозможи полесен проток на возила и пешаци, како еден од најоптоварените делови во централниот дел на градот. Од секторот за урбанизам велат дека кружниот тек е во изградба и треба да се почека за да се види неговата функционалност. Објаснуваат дека станува збор за асиметрично поставен кружен тек поради воведување на посебни ленти за десно спартување од булеварот Ленинова кон улицата 24 октомври и од 24 октомври кон излезот на градот. Потребата за такво лоцирање го утврдиле стручни лица по извршено софтверско мерење на протокот на возила на тој потек. Од урбанизам информираат дека проектот е одобрен и од СВР Струмица и Советот на Обштината.